И зорагаме повторно на насад во студиото. Застанавме кај најдобрите, а одиме кај најпопуларните. Тоа ви е некако дојде како спојка, ако се согласиме со Кристина, иако ретко го правиме тоа. Знаеш дека ништо друго не ми преостанува, само да ти кажам, токму така. Знаеш и зашто токму така? Нашата следна гостенка и така, како ќе одбележи наредната 2017 година? Која, ако не? Јана Бурчевска. Јас ќе ти посакам овој пат. Добре, дојде. Како ти? Добре, ни дојде на гледаме вака во етер. Три пати. Ај уште еднаш, може да? Пробајте уште еднаш, Четири пати, понашки. Дозволи. Окей. Значи, ние сме прави. Тоа ќе го превземам ја кика слободно. Смеам само или не смеам да мрднам? Па веќе кога мојот колега се понуди. Јас да не се вртам затоа што истори цирено вино на мене. Се снајдов. И јас сум дете до Да, Бурчевска можеше сама ти да се снајдеш во суштина. Ова како ќе се обесе не знам, ама најверојатно тука ќе се остане. И најверојатно вака ќе. Не се исплаши, Вишко. Слава ти е финто. Требаше да се исплашам? Пример, така нешто беше да мислам. Добро, добро. А ќе знам за Е, кога се случува, се случува едноставно и така треба да се тера. Ова е магија од таму или како? Аут. Добро. Јана повели. Ова се случува едноставно. Да. Се случува премногу и не знам дали е безбедна сцената. Мислам дека се уште. Ти посакам топло добро иде, тоа е најважно дека си ти тука, а тоа што денес едноставно е така како што е. Е, затоа имаме ни повеќе ни помалку алкалоид заедно со нас. А тоа значи дека имаме влажни марамици. Вадиме една од нив, гледате за секој случај, нашите спонзори се грижат за се. Па мислам дека подобра реклама и да сакавте не можевте да имате. Во суштина ја ќе се обидам да запишам, Јана добра расположена, не добра? Фантастично расположена. Јана, ти се случуваат и вакви работи на нас. Не прв пат во мојот живот нешто вакво се случува во јавно, да ти било спонтано. Не знам дали Кристијан ти напомена пред да дојдеш наваму, дека ние имаме, впрочем, искриена камера. Јас веќе сум во скриената камера, очигледно. Не знам дека има скриена камера. Добро, ќе дозвориш и другата нога колешке. Не, не е фер вака, не е мој, жити се фустан од кај Вики. Зар некој друг го прави ова на својата колешка? Мислам, ние сме врвот. Ти благодарам, колега. Чико, и ниједен друг колега не прави волку бели. И тука си во право, Јана. Колку бели направи Јана во 2016. Па во 2016-та бе прилично умна, некоја белја, не можам сега да се сетам во моментот. Сигурно имало нешто ситно, сум се успала неколку пати за на работа, сум пропуштила нешто дома да завршам, а сум била договорена со моите дека јас треба тоа да го завршам. Се надевам дека дедом Рас нема да ми замери. Така, веруваш ли дедом Рас се уште? Многу би сакала да верувам. Не се плашиш. Па не, не е доволно убедлив. Па и Дедо Мраз сам по себе не ми е асоциација за нешто страшно, ми е асоциација за нешто многу убаво, многу весело, многу расположено. Така да можеше само да ме насмее, во никој случај да ми исплаши. А што се случи до концерта? Насмее ли те расплаче или? Па се насмеав и бев чудо невидена од кармата на оваа емисија. Да, има една изрека, тоа е карма. И се бич, зашто? Пип! Добро. Обичен е нешто страшно, тоа ти е како кучка. Мислам дека вообичаено цензурираат. Без разлика го цензурираме. Јана, на некој начин. Кажа дека никогаш си верувала во Дедо Мраз. Дали во 2016-та може би веруваш во Дедо Мраз и твојата жоба беше ете 2017-та да бидеш представник на Евровизија? Дедо Мраз во 2016-та многу ме изненади. Не очекував дека ваков подарок сум заслужила и тоа уште еден доказ дека веројатно сум била умна дека. Дали ти се чувствуваш како умна дека? Да. Маци си лоша. Категорично да. Не сум лоша, само сум искрена и фер. Колку добри дела направи во 2016-та? А добри дела, многу добри дела направи во 2016-та. Спасив изгубено дете во Калифорнија на плажа. Мислам дека тоа се важи. Тоа е за аплауз. И тоа беше многу спонтана приказка. Ме поучи на тоа како во очувањето на деталите може да направи голема разлика во животот, односно во првиот момент се загледав во неговите шорцеви со нинџа жилки и подоцна го слушнав лайфгардот, односно чуварот на плажа, дека бара дете со шорцеви со нинџа жилки.
Значи, се беше до нинджа жилките. Јана, дали би заминала во новата 2017-та, еве, која веќе дојде во Калифорнија, па може би таму да си ги оспори своите сумишта, кои не можеш да ги оствариш тука во Македонија? Па, со оглед на тоа дека ќе настапувам на Евровизија, мислам дека многу врати ќе ми се отворат. Огромна можност постои да заминам некаде во странство, точно каде не знам. Меѓутоа, Калифорнија е дефинитивно привлечна дестинација, да. Зошто баш Калифорнија? Затоа што е сончево, затоа што има плажа, палми, музика, уметност. Fly me to the moon. Јас би ти спреда пример на месечината. Не знам зошто. И да имаш цела планета само за себе, затоа што заслужуваш. А што би правела сама на една цела планета? Ќе можеш сите да не однесеш таму. А, така, да. Например? Добро, добро. Тука малку материалистички ми настапи цела планета сама за себе, да не земеш... Не, не. Јо, јо. Охи. Јо, вала. Но, окей. Но. Добро, еве, доколку би ја имала власта во 2017-та, што би променила? Какво прашање? Политичко. Многу работи би променила, не знам дали имаме доволно време за тоа. Не, не, те имаме во кратки црти. Прво, нешто што ти паѓа на памет? Независно судство. Оооо, аплауз за ово! Слобода на медиуми. Оооо, аплауз уште еден да служува. Не треба да се поклониме. Добро, Јана, ти си една од личностите која дефинитивно не гледа кон светот во поглед на розови очила. Односно, секогаш знаеш да искритикуваш, да кажеш што не ти одговара, што ти смета, односно пречи, што ти одговара или може би ти е најумилено, умилено. Како можеш да бидеш толку искрена? Дали постои доволно простор? Еве, дали мислиш дека и тој простор ќе го имаш и во 2017 година со оглед дека реално настапуваш на Евровизија, односно представуваш нашата држава? Дали мислиш дека ќе можеш да останеш ваква каква што си сега? Мислам дека умешноста лежи во пакувањето на коментарите. Значи, искреност во ниједен случај не е мана. Искреноста е доблест, се разбира. Меѓутоа, постои она тенка линија помеѓу искреност и дрскост, што мислам дека јас знам да ја воочам или ја почитувам. Најлуда идеја која ти паднала на памет до сега? Најлуда идеја која ми паднала на памет до сега? Да. Нај, ама буквално најлуда. До сега во животот? Може. Многу луди идеи. Преку ноќ одлучив да заминам во Њујорк. Замина? Заминав. Добро. Со моите најсакани предочетки. Правев склекови со Бетмен на Бруклинскиот мост. Браво. Многу луди интересни работи. Друго. Сакам да чујам. Ова ме интересира. Убедив дете од улица да научи да чита и за тоа го почасти. Браво. Тоа не беше лудо, тоа беше повеќе алтруистички и филантропски, би рекла. Вака, да. Јас би кажал дека многу... Овие коментари, односно ова се што го слушам во досега, беше навистина многу позитивно за тебе. Негативно? Не. Позитивно? Не мислам негативно, да, сакаш да чуеш? Не, сакам да чујам. Дали би позирала за Playboy? Не би. Сега во овој момент, со овој мајндсет, не. Во кој правец би ми се развива лумот наредната година? Зошто да не посакаме успех, Ева, наредната година, да се пласира меѓу првите 13, да кажеме? Јас сигурен сум. Нема да има потреба, не... верувај од... Јас верувам во тоа, затоа што Јана еден вокалите најстрадава, кој знае како треба се представи, кога треба да се представи, и не се представа секаде по секоја цена. Имам ја што си една од редките која не по секоја цена се правува на ТВ-ка. Ти благодарам, Кико. Со тебе многу пати сме го имале тој муабет. Јана, ајде да ме бидеш гостинка, ама Кико, што ти кажам? Зошто да дојдам во емисија? Нема ништо ново, меѓутоа задоволството е. Јана, ти вака делуваш како ситна личност, меѓутоа позади тебе можам да кажам, ете, да се изразам, влечеш некоја карпа, енергија, харизма. Благодарам. Нешто што стварно не освојува. Много ми испофалите, дајте искарајте ме малку. Па помина, доста. Доста. Прва си вака што комплетно. Видо беше те позитивни коментари. Аплауз за нас. Аплауз за вас. Јана? Повелете. Сакате да ги замениме улогите малку? Не, сакам да чујам црн хумор. Од тебе.
crn humor. Dobro, razgovarjate so poranešna metalka, crn humor znam dosta. Te ne bide mnogo crnijana? Pa dobro, crniot humor najčesto ne je politički korekten, ne znam. Da li vopšto da upotrebam neka takva šega, apropo Hitler? Gledam ovde jedno prašanje. Znači, ke peješ sega na Eurovizija, ovde pišu, a ke, da li bi se nafatilo da peješ vo striptiz klub ili na gej parada? Da, bi se nafatila, apsolutno. Da. Da. Prevod sa što, koji repertoar bi god brala? На гей парада дефинитивно нешто од Queen, односно Freddie Mercury. Стриптиз клуб. Стриптиз клуб, некоја сензуална трака од D'Angelo. Најверојатно. Тоа би бил мојот избор. Репертоарот за новогодишна ноќ, ако секој веќе знаеш дека сите сакаат турбо фолк, ти велиш не го давам тоа. Што ќе понудиш како замена, а да биде во иста мера добро, односно недобро? Во иста мера сензационално и атрактивно како турбо фолкот. Она што јас си мојот фен... Насмеј се, Јана. Добро, се извинувам, малку се возбилив, одма почна да ме караш. Да. Значи, она што јас си мојот бенд ко нудиме како репертоар, а инако бендот мој се вика Офпит и дечките многу ги сакам, Марко, Аце, Даме и Димитар. Нудиме диско, фанк, сол, весели звуци, енергична музика, фантастични солажи, верувајте ми, доколку ги чуете моите бендмейтс, ќе бидете воодушевени. И мислам дека дури некој што вообичаено би слушал турбо фолк да дојде кај нас на свирка, ќе го преобратиме. Само што ќе кажам дека веќе си резервира место кај нас со се цел бенд во емисија, меѓутоа сега со ова, со турбо фолк, Јанче. Па добро, знам по нешто и турбо фолк. Ај, например, да чуеме македонско. А македонско не. Не, она е од тие типови што се пијач изгледа на цеца, а се трезни на Моцарт. Не, не. Не се пијанчам на цеца, а со Моцарт другарувам често. Денеска со Клод Дебуси другарував. Како можеш, извини што ќе те прекинам. Да. Како можеш да бидеш толку хајд во размислување? Во толку како? Толку високо во размислување, во интелигенција, во мислам, нема човек. Фала на мама и на тата за добрите гени. Да, свака, секоја част. Ке направиме краток пресек, се согласуваш? Се согласувам. Дефинитивно, ќе одиме со песна, а ние ќе заиграме. Например. Песна може, танц може. Нова година е. Така е, односно 2017-та веќе дојде, тоа значи дека треба се забавуваме. Треба се направи добар старт. Повели! Мучас грасиас! Што ќе чуваме? На суво. А, на суво? Секогаш вака ми правиш? Let it snow, let it snow, let it snow. Да, неодамна ја пеев во едно интервју, меѓутоа не верувам дека би било проблем да отпеам пак. Oh, the weather outside is frightful and the fire is so delightful. Since we know place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Наистина се добија таа композиција. Која ти омилена новогодишна? Токму ова омилена новогодишна или Deck the Hall? Која е таа? Deck the Hall with boughs of holly, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Tis the season to be jolly, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Don we now our gay apparel, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Ето ви еден фалш демонстрација. Скоро ние повеќе фалширавме се, искрено. А не обрна внимание. Јана, дали би се вратила во водителските води во 2017-то? Да се вратам? А некогаш сум била во водителски? Краток временски период, или се лажа? Не, сум мала неколку години на пријателска так. База, да. Сум била модератор на настан. Лично мислам дека ми лежи. Би можела да се испробам во тие води, да, апсолутно. Дали вака ти е несредено како кај нас по дома, дали буткаш вака чаши? Не, малку сум повнимателна. Колега, јас ќе морам да го порекнам оно што го кажав од самиот старт дека не постојат джентламени после сите ова што го видов од тебе. Е, две чаши буднав на земја, среќа не се скрши, а не останам долг. Не постои неваква пустинка што ќе ми ја исчисти дневната. Изгледа до твојата карма е. До мене ли ја? And karma is a tit. Пип. Океј.
ќе си ја наградиме Бурче. Ќе си ја наградиме, но Бурче ми се допаѓа како ми се обраќаш со мојот надимак, односно фамилијарен надимак. Мене ми се допаѓа. Да. Дали може би поради тоа наше Ч? Не знам. Ние ми луваме, чисто да кажуваме, зборови кои што имаат, посебно во средина на зборот, Че. Мислам дека одиме со уште еден блок песни. Добро. Може? Може. Па сега, секогаш ние идеме со хепија. Песна! Играла ли ти ја на танго, на... на нова година, со некоја твоја сакана љубов? Која може би не е во твојот живот повише? И дали твојот маш би го запросила покренувајќи го на танго за време на новогодишна ноќ и наде точно на први да го однесеш во некој хотел далеко во шума? Поздрав до Јана, снимателката што го носеше нејзиниот маш во шума. Поздрав Јана, ми се допаѓа името. Не. Од целото прашање името го запомни. Не. Апсолутно можам да се замислам како го запросувам својот сопруг. А се допаѓа Јана, име ти рака. Поштовање. Добро. Почит, поточно. Така е. А инаку танго, па не можам да се сетам, кога бевме малечки, например, во основно школа, па прв пат кога почнавме со друштво да славиме нова година, нели она вечер во која имаш излез подолго од 9 часот на вечер. Тоа ни беше... Толку ли беа строги твоите? Па да. Да, мислам, добро, таму негде веќе 6-7 оделинија, може тука и 10-11, односно сигналот беше кога ќе се изгасат светлата на спортскиот терен во школскиот двор. Морав да се прибарам дома. А инаку да се вратиме на прашањето, да. Срамно ни беше играњето танго со некоја другарче од спротивниот пол. И тоа беше сето, мислам, од оваа перспектива многу симпатично, а од таа перспектива многу драматично. Што тебе дома? Сме го дискутирали ли те мала веднаш? Дали ако мислеше... сакаш, пак да и се јавим на мајка ми. Да, во секој издание и се јавим. Мама, дали за нова година имаше полнети пиперки на твојата маса? А, да. Полнети пиперки, сарми, се и се што. Добро, дали денеска исто така те чека дома за вечера нешто вкусно? Па да, мајка ми си е домакинка жена и секогаш е спремна. Колку се горде со тоа? Јас? Бескрајно. Мами, многу те такам. И Јочка. Јочка! Земра. Се чува, мама. Земра име. Ти благодарам, Јана, за твоето гостување. Фала ви на поканата и за оваа позитивна енергија и забавна атмосфера, немам зборови. Фала ти най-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 
čeka, da. Mnogo uspeh, uspešna emisija, uspešna karijera, interesni zabavni gosti, da nimi se žalite poveke, deka. Ja sam mislim da će napraviš rastor na Eurovizija. Јас во голема среќа дека сме го направиле. Фала ти на довербата и поддршката. Ќе се надевам нема да те разочарам. Важно е да се учествува. Така, така, искуството. Да, пријателството и слично. Така. И мене ми е тоа утехата. Јана млада и мислам, мене ми е од огромна чисто задоволство што е така има можност да види таква средина. Ме зарази по Богу. And the fire is so delightful. Да, заразна е тата добра така. Песна, или? Или во превод. Одиме директно со нашиот хепи енд.